Пред натпревар Енигма Куманово, тука сме сѐ уште. Имаме двајца натпреварувачи, едниот ни е од Скопје, а другиот ни е од Куманово. Така да, ќе оставам да си се претстават сами. Натпреварувачи од моја десна страна, пристапи и претстави се. Јо, пропс до моите песови од Индијанско што дојдоа, рапот не заслужува да биде на улица. Лукс Кмала. Натпреварувачи од моја лева страна, пристапи и претстави се. Јо, јо, добро вечер, добар ден, добро јутро, јас сум господин Факов, идемо јако, Енигма in the house. Има некој желба прв да рока? Или ќе идеме петка глава? Ма ја ќе идам прв. Може ли да идам прв? Може. Може ли да идам прв? Куманово, спремни? Идеме. Рунда број еден. Пред да почнеме. Спремни ли сте за шоу? Добре. Кмала, дечки се спремни за шака, шака шоу, а ти спремен ли си да ти се деси чака, чака шоу? Јо, јо, чекај. Има још. Чака, чака, чоук, јо, многу сум сајко и да си краљ на шумот, дупите, пошто сум натрипан сајко. Ќе га едеш суџук, да осетиш кумановски мрс, туе се мери в курови, а ти туј га мешаш грс. Ти не си шампион, ти си шупак, јас сум л, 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 л. Јас сум л, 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 л. Ќе те скувам за доручок на лудога Миќо како баба ми сала минут. Welcome to Куманово, краљу, право ти шах мат. Сакаш да те драм како шест треќу или како кумани на запад? Ти не си, ти си тапа рапер, нема да те биде. Лазе горе у пекол сам, сакаш да ти испратам натаму или сам ќе отидеш? Ти си роб на свое его, искомплексирано дете, мочам те у фацу, а ти си ги мочаш пете. Пола битови се ти крадени, а каа ти си ги правија, а тие битови ги ископа на YouTube, а ти се правија циган. Пола битови на Кмало ги правија некој дух. Отвори му га шупак, па кад прд не биде. Ево, реакција, ево, реакција од публика не иде. Јо, Кмала, не си знае дека сам мулав, немаш доволна муда, едини скил што га имаш е скил да ми пушиш курац. Тресу се, почнува да имам трему. Дечко е многу спремен, сега ќе избаци некој шему. Слободно изволте, настапи стручњаку. Изврти ми некој муабет од некој мој траку. Нешто што сам кажаја, ти употреби га за контра. Еве ти лажица, најди се кол. Жустро, жустро, чекајте, уште прва рунда не е завршена. Рунда спремен? Мајкот е твој. Јо! Молам за тишина. Леонид Димиќ. Мислам, само тој те кажува дека навистина димиш. На прв поглед хардкор, на втор спојот чик, чик. Еминем и Мирослав Илиќ. 24-ти, ден на наркоманите, со џојнтот ти питинг правеше. 2-ри април, го чекаат Кмала принцот, кој што го чекаше џојнтот да го запалиш во 4:20. А, но си го продаде семејството за кило џојнт. Им го сврте грбот, ко да не ти се битни и се било кој. Ова е живот твој, а не те плаши ништо, освен во џојнт пукната семка. Го бараш минатото назад, па јадеш само банички со името на мајка ти. Зденка! А! Па, попено сирење, викаш. Е, да, попено криење никад. Види се као си стиснат. Секој потег предвиден. Си далеку од Енигма и си далеку од претседател, но ради Зденка ќе станеш президент. И тоа за тебе престиж е. Затоа дојдов да распарам курви. Ми дадоа Енигма на бетлов, но вакви загатки дешифрирувам ко Алан Туринг. Е, но нашиот Лео е сиромашен. И дека мечтае по парите, значи е факт. Сака златни ланци на врат, палати на спрат, Бугати, јахти, да е меѓу фаци во град, да има убава работа, живот, заработка, да го земе Барби за маж. Но од сето ова и да не е роден во јуни, после бетлов ќе има само знаци на рак. И стилот е лабав, но ќе бидеш после мене вкочанет. Си само педер отчаен кој вложи во ова, значи се е коцкање. Ќе бидеш денес отстранет, круг коцка, LR коцка R, ко во Текен рогање, а ако бараат слика за доказ, хештег мучање! Аплауз за двајцата! Енигма, спремен за рунда два? Е, чекаме. Не, не. Јо. Пофейк си од Луцифер Шејди. Кад би трчаe како што ти трчи јазик, би ослабнат, можда и секси, ама не си. Еве ти. Јо, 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 јо. Еве ти комплекси што си мрсан, антипатичен и глупав. Денеска овој свет можеш да бидеш све што посакаш и дечко посакаја да бидеш шупак. Виде сте ли му го слику на Фейсбук? Фарбан црвено, шишан, чефка, права кокошка. Јо, сега ќе те скубу, треќу рунду ќе те направу чорба. Џабе кењаш, ваздухот дека горе е многу редак. Престани да тражиш причина да ме хейташ, кажете му колку сам легенда. Јо, и док ја овдека га кидам и сакам да га излудум, Кмала легна на земја и затвори очи. Кмала, што ти е, брат? Ништо, брат, тренирам да умру. Ама, јо, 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 јо. Твои способности су смешка. Ќе запишу драмски само за да ми бидеш колешка. Значи, јо, малце да одглуму. Ја кире, ја кире, одма, ја да ме комна, глуму га другара ти, знаеш кога. Лео, многу сам напален, сакам само да ме ебеш. А сега да знаеш дека те глуму тебе. Брат, брат, снимаја с Дон Плеј, вау! Господе Боже, види, земјо, отвори се, глтни га и уздригни. Траке су ти срање, албум ти е многу лош, те бра, CD не га бива за ништо освен Дон Плеја да шмрка хорс на njega. Јо, јо, немам добре. Кмала многу мусли јаде, затоа што е негова кучка, Enigma in the house, бијач, престани да ми се пушташ. Он мисли ќе ми прави филмови, ќе му поверуј, брат, не си тачен. Чек пред да почнеш да збориш, Ноце, донеси ми уште едну чаша нафта, ако сакаш. Јо. Ве молам. Без матра, вадам, јако, Оу, екстравагантно, брату, оу, со острава линија стварам став да слушам трап и Травис Скот. На бистрава носам, па бистра ја давам. И трава лисица имава сакал. Дистрака примам, па дистрака праќам. Дистрите зоната пискат страва. И сега, само замислете како сето ова Лео го слушаше. Трава, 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 трава. Не, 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 не. Шала на страна, шала на страна. Кумановскиот трап никад не ме разочарал. Но ако барате поента во неговите текстови, ќе најдете само трава. Зошто не бетлаш или ги раскажуваш за правда, како ја бараш, да имаш кров над глава или нешто што ќе не расположи сите? Ама не, пак трава. Еј, не ме сваќај како игра, на ризик си. Добиваш прашалници ко Џокер, дур кај мене стои кмала. Извичник. Не лути се, човече, играме друго зашто е досадно за нив шах. Лео прави се што е обратно, а во случајов обратно значи хаш. Ова е трка до врвот, но гледам, нема конкуренција. Мојов пенис е монопол во рапов кога го мерам со куренциња. Имаме иста цел и ја градиме заедно по исти пат. Но ти не би изодел ни три стапки во моите патеки и да си бил и јард. Си оса, мен, имало у, мен, од девојките е засрамен во образите ру, мен, сега е скро, мен, на негов по, мен, одамна избркан од дома, па од баба му е вдо, мен, често за ти, мен, под кровот ли, мен, овде е нефин Лео, но ќе крвари исто ко хи, мен, ќе биде скич, мен, од мене посрамен. И замислете, покаснува оса, станува суперхерој и пак е оса, мен! Јо, минута број 3, луѓе, дали сте спремни за финиш? Ајде да ве чујам за двајцата уште еднаш. Брато, кој е подиумот? Јо, може ли, може. Били сте тие среќни луѓе? Ама нешто не си ми среќен, момче. Што е, уплаши се, а? Трета рунда, а? Е па чорба, е по македонче. Две рунде посвети да ми мрси кур, кога сам бија напушен, на дечкова му треба преградка околу врат со јужен. Сакате да знаете who's the best? Ајде ќе правимо еци пеци пец. Или сакаш да правимо компанија? Или лискаме ножичке? Па и да сам камен, бија ви пирамида, синка, трипаш на мој вокал. Памтиш ли колку многу ти те пасва како мал? Фарба се, што вика психолог е за тој? А Лукс вика дека имаш проблеми со самодоверба, значи имаш проблеми со свој дукс. Леонардо да Винчи, личи ми да ти кршов филм, со спунио саминчи, право те пички, дин, дин, дин. Адор, адор, овај, пардон, трипам, многу пушим крек, обожавам да се шрикам. Ти си ШЛБ без П, џабе што си бија на ТВ, ти твој РП, идете у ПМ. На свако женско твој круг да во гатуру, немам девојка и така да не можеш да ми честиташ матуру. Видиш ги лудаци, спремни да те гаѓам со скомпири. Трмам како 808, дешава ти се ерор 404. Викам дека си рап тетка, ја викам дека си рап снајка. Ако твоја победа е како паричка да застане исправено, значи дека е намештајка. Јо, јо. За мене публика вика: „Еј!“ За тебе вика: „Слабо, брат.“ На рап учение. Don't fuck with the Кумановац. Дојде, виде, скидате, поздрав, дечки. Еве ти карта за во Скопје, иди си дома. Тоест, кој тебе, иди си пешки? Е, се слушаме. Правам сите бетлери текстот да си го процерат низ грси. Не те гледам како Џон Сена, дури и да ти прогледам низ прсти. Он е многу хардкор рапер, бер, чил, има текстот да си го исереш, па говната да си ги изедеш ко Bear Grylls. Он е толку антифејк, што не го слуша Дрейк и рапери што пеат. Навива само за рил тимови, па затоа е фан на Реал. Биди реален. Сегде текстот истиот го верглаш, како улиците се тешки. Ако мислиш дека не може нискиот да тепа, знај дека Реал има највеќе голови примено од Меси. Да ги серам сите професори што до сега те едуцирале, сите што тебе за друштво те бирале кога дрогата ја зимале, сите што со тебе димеле, подоцна снимале, пес со тебе играле, што не ти ѕвонеле, а титкале, сите што со тебе пиеле, спиеле, икале, се сликале, под балконот ти викале, за фишови те криеле, од комната те ваделе, во проблеми пливале. Општо, да ги серам сите што на било каков начин некад со тебе контакт имале. Сум бел, сум бел, ги јадам сите, он се отвара во бридж. Секој стих ми е ко жилет, ваца, отвара ко бридж. Од секој стих ќе спијат ко во хотел, отвара ко бридж. Секој стих е дефанзива назад, отвара ко бридж. Носам америчко флоу, па ве отвара ко бридж. Лео друштвото го вика, треба, отвара ко бридж. Никад не снима рефрени, песна отвара со бридж. Он е две глави повисок, но не остави отисок, нема доволно кила ни да се отвара во бридж. Иако непоштено го изгубам бетлов, верујте дека ќе барам правда, зашто ако јас паѓам, сите со мене ќе паднат. Аллах Акбар! Пуцај одма, ти ви реков, бомбо, реков, кур. Тоа е тоа, луѓе, аплауз за двајцата Куманово! И сега идеме со Дрази Дракс, неш авторизација и Кртан да ја донесат прешната одлука, се враќаме за кратко, останете така. Јо, Дрази Дракс, супер. Се слушаме? Добро е. И тешка битка беше ова. Онака, панчеви насекаде, не знаеш кај да се свртиш. Стварно, не знам, првата ќе ја дадам одма за Лукс Кмала, влезе онака класично, кој што знае да влезе и скина. Втората и третата рунда беа онака тешки за одлучување. И двајцата имаа шеми, Лукс со осата, Енигма со колешката, си враќа еден на друг. И тука ми беа стварно изедначени. Третата ќе одлучи. Ама третата ќе морам да се потсетам као беа, имам. Значи, се е тука, ова е мислено, не е тука така. Да, да, тие беа од паричката беше у третата на Кмала, со Реал и Меси, беше добро. Ама Енигма искина со Дон Клеа, со тоа срање. Така да, Енигма ми беше поприроден, поише флоу, поише течеше некако, поише самодоверба. Имаше и боле ми звучеше. И за тоа 2-1 за него ќе гласам. Peace. Јо, Кртова дупка, поздрав Куманово, многу јака битка, парче, регулираше све. Според мене, 3-2 добра победа за Куманово. Тоа е тоа. Значи, многу е, биткава е многу ситна. А ми се свиѓа Кумановец Енигма како влезе, растури, пошто има некоја негова харизма и слободен човек, на комичен начин влезе. Значи, првата ја давам за Кумановец, втората ја давам за Лукс, затоа што дечкото исто многу длабок, Влезе многу длабоко, многу факти, многу аргументи. А третата исто ја давам за Кумановац. Значи, мојата пресуда е Кумановац. Ајде. Пред да кажам конечниот резултат, сакам да ве чујам најгласно за двајцата натпреварувачи од натпревар 1-4. Значи, одлуката на судиите за овој натпревар е со резултат од 3-0 за Енигма. Аплауз, аплауз, ајде, ајде! Skills. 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 Skills.